Ελπίζουμε ότι και στο μέλλον θα έχουμε την ευκαιρία να σε έχουμε κοντά μας και να χαιρόμαστε με τα τραγούδια σου. Καλώς μας ήρθες και ο Θεός να σε έχει πάντα καλά. Денес имаме голема чест и радост, бидејќи ни гостува Васка Илиева. Мила Васко, со твоите песни пораснавме и се гордееме. Многу се радуваме што си тука, меѓу нас, и се надеваме дека и во иднина ќе можеме да се веселиме со твоите песни. Добро ни дојде и биди здрава и жива. Драги мои браќа и сестри, ми е жал тетка Васка шо на старост дојде овде. Нема да млада овде. Од Овчарското друштво. Благодарам. Навистина, последна желба имав овде да дојдам. Секаде бев, по цел свет. 14, 15 пати во Америка, во Австралија, во Германија, не знам и јас сама каде, не. Овде немам виза. Немам виза. И верујте ме, три дена не спијам. Што да правам? Сите ме убедуваат. Немој да одиш, немој да одиш. Имам зетови, имам снаи од тука, од Егејско. А реков, ќе одам па да умрам. Нека ме отепат за Македонија. Дојдов. Не се надевав дека ќе поминам добро, но навистина толку ме честеа. Ме прашаат колку, викам, не знам, да може да се купи јазик, ќе купам, ама не знам да зборам. Јас сум од Скопје, кажа. Наместо два дена со жба. И утре вака, убаво. Верујте ми, мои браќа и сестри, повеќе ги знам ја луѓето од Егејско, сите села, сите села, не постои село што не знам. Бидејќи ги запознав во Америка, во Канада, во Германија, али највеќе во Австралија. Се тетка Васка секоја година и по два пати годишно одам. Ја не знам кое село не го знам. Сите, но не сум била. Бев еднаш у Воденско, се викаше Пожарско, ми избркав. Не ни запеав. Еве сега, дај Боже, Господе златен, Господе златен, да ни даде сила да се заставиме, вие да идете кај нас, ние да доаѓаме кај нас. Верујте ми, е тоа последна желба. Ќе се исполни желбата прво што станавме држава. Верујте, кога отидов 91-ва година во Мелбурн, во Епинг, верувам дека сте биле многу од вас, прва извадив пасош македонски. И го покажав на сите, не веруеа. Еве, бе, браќа, повеќе од Егејско, искрено ви кажам. Со парите наши, уште беа бонои, тетка Васка оро заводи. И ми вика Ристо Алпи, од Леген, така е, ми се чини. Тетка Васко, многу те сакаме, оти си голема патриотка. Е, таква се родив, таква ќе умрам. Иначе да ви кажам малце од мојата биографија, од кај сум. Јас сум чистокрвна скопјанка. Мојот дедо, парадедо на татко ми дедо, од Костур. А другото, мајка ми, баба ми, на мајка ми фамилија, и сега сите сме од Скопје. И сите живееме во Скопје. Но навистина од кометска фамилија, али велат кај нас, крушката под крушки паѓа. И така тетка Васка остаре со тие патриотски песни. Благодарам. И кога беше Југославија, вие знаете, на тетка Васка беше забрането дури. Ја ги снимав во Белград песните патриотски најголеми за Гоце, за Јане, за Македонија. Ги снимав во Југото. Не постои фирма во Југославија, дискографски куќи што тетка Васка не снимала. Верујте ми, 900 песни имам само за Радио Скопје. А не постои држава да немам плочи лонгплеј. Кај мене навистина изложба, што викат, музеј. Али ова ми е најголема радост, браќа, што отидов пред месец дена, бев во Пиринско, во Еврокоп, порано се викало, а сега Гоце Делчев. Вие нема да веруете дека целиот народ стана на нозе со солзи да ме, и таму се расплакав. Викам, 46 години тетка Васка пее, 46 години нема виза. Оди народ, ќе се скршат стадионите, ќе играат фудбал. Утрето ќе ме вратат. Али дај, Господе, дај Боже здравје и живот, убаво да си поминеме. Ништо лошо не правиме. Само си сакаме нашата нација, нормално, и нашата вера, нашата историја, како секој што си го сака. Абе, ѓуптин да е, ѓуптин си, вели ѓуптин сум. Зошто да рече? Така ли е? Уште два збора да кажам. Кога бев во Пожарско, Воденско, ми собра пасошите, три дена се славеше 1 мај. И не ми дадоа да пеам, не вратива, пасошите ни ги држат у полиција. У полиција, му велам, дојдов тука да слушам грчки песни, кај нас само грчки песни се пеат. Вие знаете како порна беше. Вика, добро, ајде, ќе пееш грчки. Добро бе, брат, му велам. Што си ти? Грк? Грк. Ајде, биди турчин, му велам. Е, па и јас сум Македонка. Така му велам, и јас сум Македонка. Благодарам. Има многу да кажем, кај вас, за 46 години моја кариера, многу имам да кажем. Истории ќе се пише за мене, браќа и сестри. Мене ме напишава и у стерео, и енциклопедија и секаде, али ви реков, сите ме одвратува да не дојдам, и јас решителна. Затоа мене ме викат Васка Комитата. Комитата Васка Илиева. И добро, не е важно како, углавно дојдов тука и се верувам дека ќе задоволам колку што можам, иако више, како што ме гледате, жена во години, но Господ ми дава некоја сила, некоја сила да сејам и да пеам по цел свет македонски песни. Благодарам.